Најавата за зголемување на акцизата на дизелот, која што предизвика најмногу реакции во јавноста, беше главна тема во синокишниот Клик Плюс. Бизнисменот Фатмир Битики смета дека најголем удар по воведувањето на оваа мерка за полнење на буџетот ќе доживее транспортниот сектор. Кај еден стопанственик кој што работи во транспортниот сектор, кој што има просечно 60 возила, шлепери, камиони, кој што троши 50 литри дневно, што не е возможно, 50 литри се 500 километри на ден да направи со камионот. Толку му е една редовна тура низ Македонија, а замислете за надворот Македонија. Он годишно ке треба да издвојува 55.000 евра повише од колку што издвојувал денеска само за еден енергенс. И универзитетскиот професор Лазар Јовески смета дека со зголемената акциза не само фирмите, туку и граѓаните ќе ја почувствуваат негативната реперкусија наметната од владата. Наместо вакви мерки, професорот сугерира владата да се фати за работа и да го продолжи трендот на намалување на невработеноста. Од секогаш сум си го поставил прашањето како е можно да имаме толкова невработеност. Прво, дали е таа реална невработеност? Апсолутно не. Многу мина, а меѓу кои јас спаѓам, меѓу тие се слагаме дека таа не е реална невработеност. Сега има различни проекции до која е таа невработеност, до 12 до 15%, некои велат и дури под 10%, стопанственици зборувам. Така да во тој дел веројатно имаме сива економија која што ќе треба да се менаџира во иднина до прва за да дојдеме до таа реална бројка. Неколкуте негативни резултати кои ги испорача македонската економија на стартот од работењето на новата влада не треба да носи несигурност, бидејќи тоа е епилог на политичка криза, смета Ирена Јакимовска од бизнис секторот. Но според неа мора внимателно да се следи работата во индустријата. Доколку би се случил уште еден фени, како што се случи фени, тоа дефинитивно реперкусите би биле прилично негативни. Значи, танка ни е линијата, но меѓутоа мора да сите да партиципираме и како работодавци да правиме зголемена додатна вредност, фокусот наш да биде во извозот, преди се во извозот и во индустријата, се со цел за да го надополниме евентуалните недостатоци и да дадеме време, за се треба време. Сепак, универзитетскиот професор Ванчо Зунов не страува од рецесија и покрај тоа што се чека извештајот на Државниот завод за статистика, кој доцни, а треба да обелодени дали земјава паѓа во рецесија. Ја не мислам дека Македонија ќе влезе во рецесија со тоа што нема да влезе ни во никаква експанзија. Ќе биде растот испод 1%, меѓу 0,1, веројатно 0,8-9. Тоа е формално не е рецесија, меѓутоа не е ништо за фалење. Инаку оваа фискална година експертите па и јавноста ќе ја запаметат по турбулентните случувања на економски план. Политичката криза и изборните процеси и промената на власта резултираа со намалена стапка на првичната прогноза на економскиот раст. Економијата испорача неколку негативни резултати во однос на вредноста на извозот и индустријското производство. Сепак од владата уверува дека следува стабилизација на состојбата и враќање на позитивните трендови.